Чуваме компјутерот и отвораме на Google, нормално. Пишуваме grit.mk, ето тука ќе видите. Отвораме, ова е сајт, портал кој ги пренесува вестите од сите портали, кај што пишува барај, горе. Пишуваме Иван Исцелител, Иван. И отвораме. Огромната заинтересираност на македонските портали. Ева овдека Иван Исцелител го предвидува поплатите, а што друго предвидува за 2014-та. Значи за точните предвидувања. Сите портали објавуваат во Македонија, тоа тхинг беше, еве тука. Е, водиме сега кога Иван Исцелител зборува со se.mk. Кај објавуваат? За Офнет, еве кај Офнет објавува. Тука. Ева овде кај објавува лидер. Лидер кај објавува. Ева овде кај Медиамк кај објавува. Медиамк. Медиамк објавува. Еве Сител кај објавува. Сител. Добро е тоа, Сител. Махим кај објавува, за Иван. Тука. Еве за се. Кај објава за се. Значи тоа е од Полска што го снима филмот и го гледа над 3 милиарди луѓе. Нормално македонските портали го бил. Денешен исто така објавува. Ево, така исто Махим објавува, македонци имат корист од мене, значи странски туристи доаѓаат и така натаму. Целиот свет кај Иван Исцелител, за СМХ, еве стика, значи огромен број на странци има, ме посетуваат секој ден, тоа има корист од Македонија. Еве овдека, значи Офнет, кај исто така објавува. Значи еден скопјанец доаѓаше кај мене и доби на спортска. Еве, Скај кај објавува за Иван Исцелител. Скај, нормално. Ево, дека прес 24 кај објавува за Иван Исцелител. Значи огромна е побарвачката на електронските медиуми за Иван Исцелител. Значи, еве, нет прес кај објавува за Иван Исцелител. Сите портали што објавуваат, значи се доста читани и гледани од македонската публика и нормално и странците ги преземаат. Еве Медиамк кај објави, еве Либертас кај објави, еве Одека. Ја спаси земјата од астероид Либертас. Значи сите македонски фанови на Иван Исцелител ги преземаат овие објавувања. Ги ставаат на своите веб портали. На нивните еве МКД кај објавува, на нивните страници на Facebook, еве Тара Турка објавува. И веста се шири, се споделува, се лайкува, значи огромна е посетеноста. Еве Република кај објавува. Секој портал кога ќе објави за Иван, еве прес 24 пак објавува. Значи доста се гледани. Малку е спор интернетот, еве прес 24. Кај објавува. Исто така пак Сител, Иван Исцелител ја спаси земјата. Значи сите портали што објавуваат имаат доста голема гледаност. Ето тука, еве Мотика. Многу ги лайкуваат. Еве thing.mk. Има доста лайкови. Огромна заинтересираност на публиката. Еве пак Сител. Кај објавил овдека. Споделете го на филмот на Иван Исцелител. Тоа е документарен филм. Значи секој му треба да го гледа. Го има на интернет. Доста е гледан. Треба да го гледате. Зошто треба да гледате? Ото ти е поучен. Еве Иван Исцелител, вистина.
za 2014. znači predvidovanje. Evo ovdje ga si napravimo za c.mk. Evo imam za 2014. tuka. Evo popularnost na Ivan v učilištata. Evo sitel tuka. Evo ovdje ga. Večer. Dnevni odvesnik večer, dosta popularen. Objavi normalno za Ivan Iscelitel. Evo ovdje ga. Libertas. Evo je Cosa Nostra. Isto tako dosta popularna. Evo ovdje ga pak Sitel kaj ima objaveno. Evo ovdje ga pak Sitel. Znači, rekao me sekoj sajt koga će objavi za Ivan Iscelitel, sekoj medijum od Makedonija. Автоматски фановите на Иван од цела Македонија. Еве, през 24. Погледа доста. Исто така се става нели на Facebook страници, на Twitter, еве хит портал објавува документарен филм. И а значи еве Мактел тука кој објавува Мактел. Еве Телеграф нормално и тогаш видно доста популарно те Телеграф МК. Значи самиот портал то оди во странство. Доста се пренесува и во странство. И нормално странските медиуми преземаат од нашите портали информации за Иван и се разнесува през 24 за се Хайд Парк се пренесува, значи името на порталот и во странство и така добиват значи интернационална популярност а македонските портали. Е, дека Breaknet. Ево Фриджани, значи сајтот од Фриджани, исто така пренесува Фриджани. Интервју со Иван Иссетел, Топспот. Топспот. Офнет антологија. Ево ова кај сум бил во Србија, значи во Бујановац, интервју. Доста сум баран и во другите републики југославенски. Ево го тука интервјуто, а го има и на РТВ Бујановац Иван Исцелител и на YouTube, значи на интернет може да го отворите. Ево одиме и уште. Плюс 24, значи тетоважи во Македонија со Иван Исцелител, значи доста актуелни, луѓето се тетовираат. Тоа се ги интересира Entin.mk. Сите го тетовираат името, доста популарно име. Ево овдека, значи може да погледаме, има и торта. Кај имат направено фановите торта за Иван Исцелител. Значи имавме информации дека и во странство, во Англија, нов хит торта Иван Исцелител. Во Англија, значи торта се сложила со Иван Исцелител. Ево дека Охриѓани. Исто така. Ево дека. Нема кој сајт, нема кој портал или медиум Македонија да не објавил за Иван. Сите објавуваат, значи огромен е интересот за Иван. Ево ова каде е мојата книга, значи направена. Овдека може да погледате. Сите портали, значи буквално. Еве Комити Вардар беа кај мене, 365. Значи Комити Вардар беа кај мене. Нормално добија благослов. И си освои Вардар титула во Македонија. Еве сликата тука, Сител пренесува и нормално и други портали пренесува. Огромен интересот. Ево дека Сремени улици, централа. Трусо Иван Селител, брка е работа, сајтот пред 12 месеци.
Еве брка е работа, еве каде е сајтот. Че огромен интересот, Libertas, бриф. Има се човек со Божја моќ, еве тука кај пише Libertas, еве кај пише бриф. Прес за се, плюс, плюс, 24 брка е работа, он нет, Хајд парк. Чи не постои портал у Македонија што не пишува за Иван, што не пренесува, еве курир, може да видите, ево дека курир, еве каде пишува. Чи не постои у Македонија портал, еве Скопје, овдека, еве каде пишува Скопје, да. Че огромен е број на портали во Македонија што го пренесуваат за Иван пишуваат. Ево повека, че уште има. Ево може да погледате. Мотика, Пулс, Libertas, за се, Libertas, Таратур, Факултет. Ево овдека. Че и ваков сайт има. Факултет има ка. Еве кај пишува. Светот. Еве овдека. Плюс инфо кај пишува. Плюс инфо. Че огромен е бројот, огромен е интересот. Е, сега од име, например, може да побарате и кај што пишува вести. Да напишете вести. Значи вести МК. Може тука да напишете вести МК, ќе отворите. Ефт, тука кај што пишува вести МК. Од десната страна кај што пишува баре, ќе напишете Иван. Иван исцелител, исто овој сајт ги пренесува сите информации, е во овдека, кај вести МК. Еве каде пишува Think за се Офнет футбол. Лидер, че еве можете да погледате овдека кај пишува. Исто така, значи Хајд парк вес. Еве овдека, значи сите портали каде ги пренесуваат. Исто така, значи може да отворите на интернет и да напишете Time .mk, time.mk, и кога ќе ви се отвори вести, значи тука од десната страна ќе шо пишува баре, може да напишете Иван исцелител, евака, тука ќе шо пишува баре, да притиснете и нормално да ви се отвори. Ево одека Иван објаснува што е сида за се.mk. Ево одека, значи може да погледате се што ви интересира. Значи има доволен број за барање. Може да видите, значи сите портали исто така македонски може да ги најдете тука. Значи огромен интересот на електронските медиуми за Иван исцелител, и самите медиуми добиваат на значење кога пишуваат за Иван исцелител. Значи кога ќе напишат сите фанови, значи луѓе во Македонија преку Facebook, преку интернет се интересираат, го огромна интересот за Иван исцелител. Нормално тие информации од порталите ги стават на своите страни на Facebook и ги пренесуваат, ги лайкуваат и така нормално сите портали што се на Facebook добиваат лайкови, им се допаѓа, им се зголемува бројот на допаѓања, на гледаност и така натаму. Значи огромен интересот, да не должиме многу, оти многу има за, нели, за прикажување. Тука ќе прекинеме. Голема благодарност до сите македонски портали, до сите медиуми, до сите новинари што пишуваат,
i ponatamo da prolažat, da ih blagoslovi Gospod, znači da se živi zdravi, da se dolgovečni, da imat sreća v работата, uspeh v životot i mnogo dolgo da si živeat. I srećen den na site ostanati gledači što je gledat. Znači, ova pokazivanje na makedonskite portali što pišuvat za Ivan.